По повод денешниот празник, Денот на македонската револуционерна борба, венци, свежи цвеќиња и длабок наклон пред спомениците од двајцата македонски револуционерни дејци и основоположници на македонската револуционерна борба, прилепчаните Пере Тошев, кој бил совеста на организацијата, и Ѓорче Петров, кој бил нејзиниот идеолог, а и двајцата жестоки поборници за слободна и целовита Македонија. Денеска, во едни тешки и мрачни времиња за Македонија, оддадовме почит на великаните на македонската револуционерна борба. Борбата за Македонија одсекогаш била тешка и жолчна, но победата ја носеле оние кои биле на вистинската, на страната на Македонија. Предавници имало и ќе има. Но на страните на историјата се слават оние кои борбата ја воделе за татковината, не за своите лични интереси. Во денешниот празник, кој за прв пат беше востановен пред 11 години од страна на претходната власт и беше оспоруван од тогашната опозиција, а сегашна власт, прилепскиот градоначалник годинава препозна шанса за национално помирување. Во овие тешки политички моменти, кои што се вистински предизвик на нашата држава, треба да најдеме можност сите заедно да се обединиме со едно заедништво да продолжиме да ја градиме нашата европска Македонија. Инаку, во чест и спомен на Пере Тошев, пред две години во Прилеп беше формирано Македонското патриотско здружение Пере Тошев, чиј претседател е правнукот на Методија Андонов Ченто, Јане Ченто, кој во моментов се наоѓа во затворот во Шутка и е обвинет за тероризам при настаните од 27 април.